Остварено уште едно ветување на владата на Република Македонија. Со подпишување на меѓувладиниот договор со Германија и финансискиот договор со Германската развојна банка, KfW, се обезбедени 39 милиони евра за изградба на системот за топлификација за Битола, Новаци и Могила. Останатите 7,5 милиони евра ќе ги обезбеди ЕЛЕМ од собствени средства. Со овој проект е предвидено да се искористи отпадната неискористена топлинска енергија од рек Битола преку изградба на систем за производство на топлинска енергија. Магистрален топлински вод од рек Битола до општина Битола во должина од 12,5 километри, примарна пумпна топлинска станица во Битола, дистрибуциона мрежа во Битола, а за населбите Новаци, Могила, Логоварди, ќе бидат изведени само приклучоците кон идните дистрибутивни мрежи. Во оваа фаза од проектот предвидено е освен домакинствата во Битола на топловодната мрежа да се приклучат и 35 јавни објекти од општината. Средствата се добиени со фиксна стапка, која денеска се фиксира на само 1,5% и воедно е најниската каматна стапка која што било кога е одобрена за инфраструктурен проект во Македонија. Рокот на отплата е 15 години со 4 години грејс период. Голема е чест за мене што денес сум дел од оваа церемонија на подпишување за првиот систем за централно грејење во вториот по големина град во Македонија, Битола. Овој проект е маркер на нашата плодна соработка со македонската влада, заради нашата многу добра соработка со нашите партнери од ЕЛЕМ и со голема подршка од Министерството за финансии, денеска можеме да го подпишеме меѓувладиниот договор, како и договорот за финансии, кој, како што спомена Министерот за финансии, достигнува 39 милиони евра за овој многу важен проект за Битола. ЕЛЕМ ќе го спроведе овој проект во период од 4 години. Банката ќе исплати сумата директно на компанијата изведувач, која што ќе биде избрана на меѓународен тендер. Парите нема да се исплаќаат однапред, а проектот ќе биде под надзор на меѓународен технички консултант. Обезбедувањето на термалната енергија за грејење води кон поголема разновидност во однос на видовите на енергија што се користат за грејење и подобра ефикасност на термоцентралата во Битола, а исто така придонисува и кон поголема енергетска ефикасност во Македонија. Суенен и Сендер упатија благодарност до владата, Министерството за финансии и до ЕЛЕМ за одличната соработка и посакаа успешна имплементација на овој проект. Би сакал да изразам и задоволство и од досегашната соработка со КФВ банката. Заедно во изминативе години реализиравме два капитални проекти во вкупна инвестициска вредност од 92,1 милион евра. Тоа е изградвата на првиот ветерен парк Богданци и ревитализацијата на хидроелектраните, втора фаза. Доколку работите на терен се одвиваат според предвидената динамика, се очекува граѓаните на Битола да добијат топлинска енергија за грејната сезона 2018-2019.